што има во рајот? Па што видите, има некој народ. Има народ во рајот? А, има. Каков е тој народ? Добар, насмеан, весел? Насмеан, све јубо. А во рајот има све што ти сака душа. Там, јадење, пиење? Све што има. Знаеш што? Ти се јаде мед. То нема ти да земаш на рај лажичка па да... Да. Не, само то... Што ќе измислиш? Со ова мирисот, знаеш? Ке се најадеш, ке се наси. Ке се најадеш, тоа е да. Тамо нема. Пример, ти се јаде урми, ти се јаде мед, ти се јаде пиле од млеко. Рај, зависи со кои луѓе ќе бидеш у рај. Ако бидеш со некои... Ако бидеш со некои луѓе, како сеа што се овие на власт, не ми треба рај. Течат реки од секоја страна. Водопади. Водопади. Добри цветови. Оружје, природа убава. Вода убава, чиста. Добри луѓе. Муабет убав да си направи со сего. Да има само весело. А што има во рајот? Што? Што не чека таму ако ти нема? Па никој не отишол за да дојде за да каже што има. Па исто живот ко тука, ја мислам. Ја мислам исто ко тука живот. Така? Да. Јадење, пиење. Јадење, пиење. Кафанчиње? Па сигурно, сигурно. Тоа е одлично. Како што е тука, така и таму. Тоа... Според вас има ли рај? Како нема рај? Ако си имаш пари, имаш и рај. Овдека на земјата? На земјата. А на небото има рај? На небото има и таму рај, де се качуват сега американците, русите. Има. Малце и музика го рано, по моје. Може и музика, да. Сериозна или кафанска, да речеме? Сериозна музика, убавилна, да. У срце да ти удира. Моцарт? Моцарт може, Бах може, Бетовен. И така, мирно, уживанција. Лјуляшки убави. Сенки убави, вода убава. Бањање чисто, убаво, супер. Имаше еден вид, вика, дедото и бабата отишле во рајот, ама, и кога видели колко е убаво во рајот, дедото ти удирало еден жамар на бабата, вика, зошто, вика, ме удираш, вика, ако дојде не пред 10 години, вика, ако не беа чајник од баба раја, гледаш, вика, какво живот ќе живее. Отец Горан Стојчевски ке проговори за рајот од теолошки аспект. Рајот се спомна уште на самиот почеток од Библијата, значи, градината во која што се населени првосоздадените луѓе Адам и Ева. Во Библијата се споменува Едемската градина низ која течат 4 реки. Во градината ги имало сите плодови и животни кои биле во служба на Адам и Ева. Свети апостол Павле вели дека она што уво не чу, око не виде и устата не изговори, тоа го подготвил Господ за оние што го љубат. Рајот е секоја недела на литургијата, кога се завршува со причестувањето и спојувањето на човекот со Бог. За жал, ние бегаме од рајот, а тој е тука до нас, во нас и за нас. Да го видиме разбойникот на крстот. Значи, него не му беа потребни ниту проповеди, ниту законот, ниту пророците. Тој едноставно му рече на Господ, Господи, спомни ме во Твоето царство. А Господ му вели, уште денес ќе бидеш со мене во рајот. Значи, едноставно до вербата, искажувањето на љубовта кон Бога е сушност рајот. Влезница за рајот. Влезница. Љубовта кон Бога, кон човекот, природата, кон сите и кон се, покајанието, ете тоа е рајот. Свети Симеон, нов богослов, ќе рече. Благодата на неговиот пресвет дух, вели Свети Симеон, ќе блесне како звезда врз праведниците. И среде нив ќе светиш ти о сонце недостапно, тогаш сите ќе бидат осветлени според нивната вера, нивните дела, нивната надеж, нивната љубов. Според очистувањето и просветлувањето од Твојот дух, о единствен Боже со бескрајна добрина. Ете, тоа е рај. Светлина. Светлина. Значи, незалезна светлина. Е, светлино, светлино. Толку блиска и толку недофатна.